Шега. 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 Нормалното функционирање на ВМРОвскиот мозок на телото му заштедува неверојатни 17 проценти енергија. Добро. Значи, ВМРОвскиот мозок е на ниво на мозок на шимпанзо. Тачно. Тоа е, така. Како би го дефинирале ова? Ниско организирана протеинска материја, што како од канализација спонтано се истури по скопските улици. Мислите на протестантите, така? Треба да ви раскажувам. Не, не, мислите на протестантите. Овие се долги приказни. Не, не, кратко можете. Ако ги сечете и ми ги извадите од контекст као сега. Еве имате наслов. Хибернирани кретени по улиците на Скопје. Тачно. Овој наслов ви го ставил некој друг, не јас. Тачно. Така? Што конкретно значи? Значи, они уствари се кретени литературно, ама не психијатриски. Да. Од мојата шега. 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 Дека е ВМРОвскиот мозок. Шега, сега. Е, е. Е, па зашо не пишувате Востен, туку во Плюс Инфо и Слободен печат? Почнав Востен, ја. Да. Ама зашо не пишувате тамо шеги? Шеги се пишуваат тамо. 20 во сериозни 20 години портали, цртав политички за Остен. И најтиражниот дневен весник се пишува сериозно од универзитетски професор, Остен практично не председател поранешен на Советот на СДСМ, Комунистично списание градоначалник нема, али на општина, на општина Центар, од кога државата ни стана карикатура, еден од тогаш е перјаниците нормално на дека интелектуалното крило на шегите ќе СДСМ. се прават во овој дискурс. Шега. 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 Шега.